Ja sam kriv. Ja sam kriv zato što me ranam, zato što nosam hranu doma, zato što ga oblikujem, zato što se doterani sve. A što? Što pridonesuš ti sada? Ja što pridonesam? Cijelo vrijeme sam na rabota. Ja ti oči da mi ispadne od rabota. Oči da ti ispadne od drugi rabot, ne od rabota. Zašto mi ga praviš? Zašto cijelo vrijeme si vakva? Samo zakaš da se kvaraš za mene. Što pravam ja? Što praviš? Ništa, samo kukaš. Darko! Darko! Odi, presleći se i ajde na ručak. Kolega, moram da razgovaram. Кој му пишува на татко ти? Те молам, прочитај. Кој е од работа? Во ред. Мама, сакам да чува мачка. Мачка, ти не можеш да се грижиш за себе, не за мачка. Dobar fonofiz, da. E, cel film samo se brka, tu je dveca.
Те тоја сака, не ја те таго сака. Те тоја Ники таго сака. Тој ја сака таго Ники. Те двајца да се сака. А, сам узбирам. Морам да вам. Колеги, знаеш како е испити. Оди. Darko, влегој во кола. Не. Darko, влегој, нема да кажувам пак. Не. Добро. Како сакаш, оди си пешки. Нацртам мапа кај сум, да не сакаш да ме следи. Па да не сакаш, ајде закачи ми на мобилен апликација. Ја се лажам. Да, ти ме лажеш. Не можам. Ма што ми правиш ова? Ама немој ова да ми го правиш, не можам. Зошто си па? Зато што ме лажеш. Не те лажам. Гледаш во очи ме лажеш. Што те лажам? Ме лажеш. Ама, сакам да ти кажам нешто. Лажам за поратите на компјутерот од татко. Бео човек што подарува мачки. Ова е Симба. Ке го чувам во соба.
Ладно, тато. Kako si? Tatko ti zamine.